Ја следите отворената програма на Охрид Нјус. Го следиме вториот круг од локалните избори во општина Охрид, во соседните општини и се разбира случувањата во државата. Денеска се одржуваат локални избори, втор круг во вкупно 44 општини. Што се однесува до општина Охрид, според информациите од Државната изборна комисија, излезноста до 15 часот, а тоа може да го видите на графиконот, е 41%. Вкупно избирачи се запишани за потсетување 52.477, а гласале 21.500, или 41%. Споредбено со првиот круг од изборите, тогаш гласале до 15 часот 35,9% или 16.498 гласачи. Тоа е што се однесува до општина Охрид, значи трендот на зголемување на бројот на избирачи, на поголем број избирачи расте од утрово и во попладневните часови, значи поголем беше бројот на избирачи утринава во 9 часот. Потоа, според информациите од ДИК и ОИК, исто така, зголемен број на гласачи имаше и во 13 часот и претходно во 11 часот. Што се однесува до општина Дебарца, до 15 часот гласале 42,6% од вкупно запишаните избирачи во избирачкиот список, или 1855 гласачи. Во првиот круг во Дебарца, во истиот период, во истото време, гласале речиси идентично, 42,64%. Вкупната излезност во државата до 15 часот е 34,2%, а општина со најголема излезност во државата во вториот круг од локалните избори е општина Вевчани, 66,5% од граѓаните со право на глас во оваа општина, ги има вкупно 2075, го искористиле своето право на глас до 15 часот. Така стојат работите во овие три општини од регионот. Ја молам режијата да го видиме графиконот за општина Струга. Таму до 15 часот излезноста е најниска од сите општини во регионот, 28,2%. Вкупно избирачи 61.437, а гласале до 15 часот 17.315. Така стојат работите во Струга, што се случува на терен, како тече таму изборниот процес, има ли некакви проблеми, од телефонскиот разговор со претседателот на Општинската изборна комисија во Струга, Минир Жута. Како тече изборниот процес во Струга? Дали се навремено отворени сите избирачки места? Дали досега има негде пречки, да речеме, или прекин или некои нерегуларности? Да, изборниот процес тече редовно, како што треба. Сите избирачки места се отворија на време. Ништо пречки нема. Ништо. Излезноста до 13 часот е 18,68. Дали има проблеми некаде пријавено со биометриските уреди? Не, ништо. Освен на едно место во Лабуништа имаше, дека пола сат, 40 минути не функционираше фингерпринтот и помина и тоа, мислам. Во споредба со првиот круг од локалните избори, излезноста процентуално? 15 часот прошлиот пат, првиот круг беше 17 нешто кома посто, сега е 18,68, 1% поголем број. Тоа беше претседателот на Општинската изборна комисија во Струга, Минир Жута, каде излезноста до 15 часот е 28,2%, највисока е во Вевчани, 66,5, зборувам за регионот, во општина Дебарца 42,6, а во Охрид до 15 часот 41%, односно гласале 21.500 избирачи со право на глас. Тоа беа последните информации од вториот круг избори. Следниот преглед го правиме некаде после 17 часот и 30 минути.